Редно е власта да го слушне гласот на народот и да ја прекине неизвестноста за рудникот и Ловица и Штука. Ова е пораката од младите од општина Босилово до премиерот Зоран Заев од денешниот протестен марш по улиците во Босилово. Почитувам премиер, во повеќе наврати ни дадовте ветување дека рудник во Иловица нема да има. Затоа прво вам ви се обраќаме. Во најбрз можен рок да пронајдете решение за нашиот проблем. Ги повикуваме и локалните власти да се ангажираат во борбата против рудникот. Сите сме за живот, не сакаме во својата средина тешка индустрија, кажаа младите кои се плашат за собственото здравје и животната средина која ќе се загадувала. А се плашиме за нашето здравје, за уништување на околината и сакаме да биде слушнат нашиот глас. Мално, затоа што самиот рудник е едно големо зло, како еколошко, така и економско. Тоа сега не се гледа, но во иднина, тоа, ако се отвори тој рудник, ќе го усетиме и ќе жалиме за оваа прилика се. Затоа што не сакаме отварање на рудник, не сакаме разни болести, не сакаме ова чудо да ни се случи на нас. Младите во општина Босилово добија подршка и од активистите против рудници од целиот југоисток. Уште едно граѓанско незадоволство во општина Босилово за отварањето на рудникот и Ловица Штука. Гласно се противат за било какво отварање на рудник во овој земјоделски регион. Се јави компанијата Euromax Resources кои остануваат на ставот дека нивниот проект нема да ја загадува животната средина. Во сообщението вела дека подржуваат секаков активизам за заштита на животната средина подкрепена со точни информации, но лажните вести и говорот на омраза воопшто не е граѓански активизам и апелираа да не се шират неточни информации за овој проект.